Јавноста се уште го чека текстот на декларацијата за Илинден, најавена од СДС. За подсетување, најавија декларација во чест на 120 години Илинденско востание. Помине Илинден, ке помине и август, ни буква нема, а не пак собраниска седница за декларација за Илинден од СДС. Почитувани, во меѓувреме, премиер на Бугарија зборува за бугарски карактер на Илинденското востание и на востаниците, како и дека крајната цел на Илинденското востание било присоединување со Бугарија како идеал оставен за иднината и за младината. СДС се сокри со текстот за декларацијата за Илинден, ниту го објави, ниту го прати до ВМРО-ДПМН, барајќи консензус и унисоност за нејзино изгласување во парламентот, ниту пак до утринава можеше да се најде во собраниските документи објавени на интернет.